Како што спомна министерот, согласно сите анализи, процедури и барања нормално од производителите и од самото констатирање на ниската откупна цена на пшеницата, министерството, министерот поднесе предлог, иницијатива до владата да се изврши измена на интервентниот фонд, каде што покрај другите мерки, кои што претходно датираа од јануари па навака, се додаде мерката за дополнителна поддршка од 3 денари за продадена пченица, која што во самата содржина на интервентниот фонд е пропишано дека Државниот инспекторат за земјоделство има задача да ги посети сите откупувачи, сите преработувачи, да ги собере податоците за вашата предадена пченица, колкава е килажата, во кој период е истата откупена и истите да ги достави до 30 септември до платежната агенција, пошто ќе пристапиме кон обработка на тие податоци. Јас верувам дека, зависно од видот и содржината на самите податоци, дека со една брза исплата која што би се случила уште во октомври месец ќе можеме да ги сервисираме вашите барања.